Илинден е побогата за уште околу 200 нови наслови книги на англиски јазик. Оваа донација е од наши сограѓани, односно иселеници, Кире и Виолета Атанасовски, кои што веќе 20 години живеат во Мелбурн, Австралија. Станува збор за сосема нови книги, купени од Австралија и испратени на јавната локална библиотека Илинден. Од мое лично име и од име на јавната локална библиотека Илинден, огромна благодарност до Атанасовски. Се надеваме дека кога ќе дојдат во родното Делчево, ќе ја посетат нашата библиотека, ќе се видиме, ќе поразговараме и лично ќе им се заблагодариме. Овие нови книги се на огромно задоволство на библиотеката, но пред се на радост на нашите помлади читатели кои што сакаат да читаат на англиски јазик. Сите книги ќе бидат обработени во следниве неколку дена и ќе бидат достапни до сите наши читатели.